Престојот во Македонија го искористи да сними неколку видеозаписи за нови песни. Во ова издание на емисијата Наша сцена имаме интервју со Зоран Далчевски. Го промовираме спотот за песната Ти си моја Марика. Почитувани гледачи, денес во студиото на Импродукција имаме еден за нас драг и посебен гостин. Тој живее и работи во Америка, но извесен период е во родниот Охрид. Наместо на одмор, тој ги засука ракавите и се фати за работа. Го нарекуваат македонскиот или охридскиот Елвис Присли. Секогаш насмеан и расположен за музика и песна. Добре дојде, ке му посакам на Зоран Далчевски. Прво, пред се да ви се заблагодарам на поканата и добре ме најдов. Зоки, знаеме дека секогаш добро се чувствуваш во студиото на Импродукција, но како се чувствува Зоран Далчевски во моментов? Во моментов прекрасно, покрај убавата водителка, како да не се чувствувам убаво. Ви благодарам на убавите коментари. Зоки, вие имате исклучително добар повод за вашето гостување тука кај нас, а тоа е новиот видеозапис кој го изработи во соработка со Импродукција за песната Ти си моја Марике. Ајде нешто околу песната, како се роди идејата за оваа песна, кои се вашите соработници? Па, вака да. Оваа песна е посебна, пошто е изработена со нови автори и е нешто сосем подруго од моите песни. Иначе авторите во комплетна изработка на Борче Нечески, текст, студио, аранжмани и баш е она во стилот на Коцар Наудов, на биоритам на времето што беа. Весела, интересна, брзо. Значи, вие се пронаоѓате баш во овај нов стил? Па, баш тоа му оставив на Борче, пошто му верувам него и тој рече, Зоки, јас имам нешто посебно за тебе, ќе го направиме. Тоа да биде стварно екстра нешто и се надевам дека ќе биде убаво, пошто песната е многу интересна. Како поминавте на снимањето на спотот, на кои се локации се снимаше, тоа нашите гледачи ќе имаат прилика да го видат, меѓутоа ево вака вие ексклузивно ќе ни откриете во ова интервју. Па снимавме на повеќе локации, бевме малку до Будва, прошетавме, па тука Охрид некаде и на повеќе локации беше интересно, возбудливо. Го снимавме со прекрасните девојки од студиото Шанел од Битола на Пикси. И беше баш интересно, убаво. Некоја интересна случка во текот на снимањето да ни раскажете? Па, најинтересно беше кога снимавме во еден голем апартман. Тоа беше таму најинтересно, пошто имаше доста гости и неочекувано испадна и баш најинтересно сите гости играја, се веселеа, заедно со нас, кои на балконите, кои на масите наши, кај што бевме тука во ресторанот. И беше тоа баш најинтересно, испадна како дел од самото сценарио. Баш како дел од сценариото, не беше предвидено, али беше интересно, убаво. Така, вашите очекувања да ни ги кажете за новиот видеозапис? Па јас се надевам дека овој ќе видите еден од најдобрите и најубави мои досегашни песни што се направени, интересни така, убави. Да се надеваме дека ќе биде добро прифатен и ќе имаме позитивни коментари од целата македонска и светска јавност. Јас се надевам дека ќе биде добар овај видеозапис, пошто јас си верувам на НТВ телевизија и сум нивни соработник од почетокот на телевизијата. Гледачите на НТВ сателитска телевизија добро можат да видат дека вие сте често застапени и во сите програми, емисии на Импродукција. А во продолжение ќе можат да го проследат новиот видеозапис за песната Ти си моја Марике од Зоран Далчевски. Уживајте!
После време кренала, чаршија се чуди, ута била Марика, пишта кадрми. Аман мори Марике, не фрлајте клетви, тако ми е друштвото, сите снапи. Знаеш ти, Мариче, колко љубам јас, ти си ми среќата, ти си мојот спас. Ти си моја Марике, знаеш си од рад, а јас терам пејфови, дури сум си млад. Јас се фалам секаде, маре со тебе, нека пукнат душмани се до последен. Сите твои другарки, под дрво, под камен, 2 дена ме барат, кај сум забавен. Аман мори Марике, не фрлајте клетви, тако ми е друштвото, сите снапи. Знаеш ти, Мариче, колко љубам јас, ти си ми среќата, ти си мојот спас. Ти си моја Марике, знаеш си од рад, а јас терам пејфови, дури сум си млад. Јас се фалам секаде, маре со тебе, нека пукнат душмани се до последен. Ти си моја Марике, знаеш си од град, а јас терам кејфови, дури сум си млад. Јас се фалам секаде, маре со тебе, нека пукнат душмани се до последен. Ти си моја Марике, знаеш си од град, а јас терам кејфови, дури сум си млад. Јас се фалам секаде, маре со тебе, нека пукнат душмани се до последен. Пред неполни 3 недели го објавивте видеозаписот за песната Близнаци Чеда најмиле. Дали ги собравте вашите впечатоци после 3 недели од публиката, кои се коментарите на вашите најблиски и сите оние кои што има прилика да го видат? Па, пред се да ви кажам дека оваа песна ми е стварно драга и пошто се работи за моите близнаци, и јас реков ќе направам песна, пошто нема за близнаци песна, и реков ќе направам песна наменска за близнаци и стварно имам доста убав впечаток од публиката и од гледачите, пошто тука се на видеозаписот и моите близнаци и мојата сопруга и јас заедно, значи целокупно е тоа наше, можам да кажам како наше видео, и сум доста задоволен, пошто е добро прифатена и интересна е и песната, така певлива, убава, весела. Убав ритам, да, така. убав ритам и баш. Кога сме веќе кај вашите деца, би сакала да ве прашам дали тие веќе имаат пројавено интерес за музиката, дали баш вашата љубов и талент кон музиката ќе ја наследат тие? Па да се надевам, пошто јас, пошто горе кога вежбам, тие мене ме слушаат и застанати до мене и тие си пробуваат по мене, си певкаат помалу. И се надевам дека ќе продолжат. Сега нивни избор, али талентот е тука, сега ќе видиме, така. Оставаме на нивни. Што ново можеме да очекуваме од Зоран Далчевски во иднина? Па се спрема уште една убава песна, таа ќе биде сосем друг стил, за Неку дете, а Македонија е насловот.
во соработка е со Златко Миладиновски, комплетно и текст, и студио, и аранжман. Па, дури сум тука, ево, веќе стварно се ангажирав доста оваа година, многу, и се надевам дека ќе успееме и да стигнам да снимам и наредното видео, па гледачите ќе имат можност малце понатака да ја проследат таа песна, да ќе биде убава песна баш за она наша Македонија. Стварно, пошто јас ево заминат сум во странство и ги слушам нашите таму, само ја напаѓаат нашата Македонија. Јас со Златко Миладиновски направивме некои такви размени на муавети, му викам, најубаво ќе биде да направиме песна Неку дете ја Македонија, зашто каде и да одиме, поново се враќаме во нашата Македонија, и јас мислам дека поубава нема Македонија никаде. Каде и да одиш, али тука ни е најубаво. Значи, имаме прилика во најбрз период гледачите да ги изненадиме со уште една нова песна. Па се надевам и мислам дека ќе биде и таа една поубавите песни. Зоки, се почесто ве гледавме на македонските фестивали, каде што освојувавте награди. Со оглед дека сте уште краток период тука во Македонија, дали можеме да ве видиме на некој фестивал за скоро време? Јас радо би на некој фестивал, али пошто мора такви ми се обврските, не ради мене повеќе за децата. Во Америка почнуваат порано и морам да свирам порано, али се надевам во иднина дека ќе се видиме на некој фестивал. Така, вашиот личен став за фестивалите во Македонија? Не знам како да кажам, јас мислам, добро е, убаво е тоа што ќе се представиме со убави песни, со ќе го видат, мислам, повеќе публика и кај нас во Америка, во Австралија и цела Европа. Тоа е убаво што ќе се представиме. Сега за наградите не сакам да разговарам за тоа, не, тоа ќе оставам на одредени личности што се таму. За тоа. Така, со кој изведувач од македонската музичка естрада, ето може би имате желба да снимите дует? Со кој изведувач? Со секого би сум снимал, зашто да не, ето нека биде. Може да биде со машките Орце Стефковски, Тони Биоритам, да го спомнам, тој е еден од најдобрите другари, мислам, се држиме многу блиски. Со секого би сум снимал, зашто да не, јас сум отворен за соработка со сите, па здрави, може би ќе би исправил. Така, освен вашите песни, на вашите настапи сигурно пеете песни од некои ваши колеги. Дали можете да извоите некоја за вас најдрага песна? Па, претежно јас сум таков тип жив, темпераментен и ги пеам Побрзите. побрзите песни, повеселите, повеќе ги практикувам од биоритам. Тие Султана, Паша и тие. Тоа нас што го барат публиката во Америка или? Да, ги бараат и ти сакаат весели песни, едноставно не сакаат оние баш што ги викаме ние за жалење, претежно сакаат весела песна, интересна. Па така и после периодот кој што беше Да, за нас, веќе е време за веселба. Баш така и сега ево веќе Дали е полна агендата со настапи на Зоран Далчевски, каде се нашите во Америка можат да дојдат и да го следат вашиот настап? Па после веќе ево при крај ми е одморот, завршувањето на мојот одмор се враќам во Америка и ќе можат да ме најдат во еден прекрасно нов реновиран ресторан, Sky Blue се викат. Тоа се едни прекрасни момци од тука од Македонија, од Струга, и бас ми е чест да ги поздравам и ними и да му посакам добра соработка да си имаме за секогаш. И ќе можат нашите во Америка да ме најдат таму за секој викенд. Еве на порака до нашите во Америка, доколку сакаат да уживаат во прекрасна музика од Зоран Далчевски, да го посетат ресторанот Sky Blue, затоа што навистина има што да посетите и навистина ќе има што да слушнете. Зоки, во најавата споменав дека вие сте уникатен и препознат лик по вашиот стил. Кој е изборот или креаторот на вашите костими? Да, мојот стил на облекување малце
поинтересен од другите. Таков ми е од секогаш ми бил и ќе ми биде. За костимите имав, дури бев тука, се грижеше една конфекција од Охрид, али после заминување во Америка си се грижам самиот јас и стварно можам да кажам, ето ќе испани како фалење, али имам некои интересни такви облека купено и кога излегувам на пазарење со сопругата и со децата и од црнците кога ќе ме видат се клањаат до земја. И до мене ми е задоволство и жена ми викат па не си, стварно викат си, не знам што да кажам за тебе, значи си необичен, знаеш, а тоа народот во Америка го цени, а тука може да ќе речат еве го се занесува, измислува нешто, али мојот стил е таков. Јас сакам да бидам необичен и по да тоа ме сте препознава, вие и да, препознат. И по тоа сум препознат, и баш така. Така, Зоки, во нашиот разговор некако имав чувство дека вие сте една емотивна душа, а таквите луѓе кога тогаш знаат да станат и текстописци. Дали може би некаде во некоја ваша фиока или пак во вашите мисли стои некоја ваша авторска песна? Да, имам, можда ќе треба уште нешто да се дополни, али имам. Сепак и стои. Пошто и песната ова за близнаците е мое дело, со уште еден други автор, една дополнавме заеднички, али ќе имам некогаш и моја, баш она лично мој текст од песна, ќе можат да слушнат гледачите. Почитувани гледачи, кога сме веќе кај песната Близнаци Чеда најмили, предлагам за крај да ја слушнеме. Зоки, јас ви благодарам за овој наш разговор. Ви посакувам многу успеси, многу вакви музички проекти. Бидете тоа што сте и продолжите да го развеселувате народот. Ве поздравувам и ви посакувам секое добро и на вас и на вашата фамилија. Пред се ви благодарам на поканата и поздрав до гледачите на Инстаграм телевизија и до сите гледачи, што ме гледаат на земјината топка. Довидување, се гледаме во некое најскоро време. Се надевам. Поздрав.